Идентитетот на прегазениот пешак сѐ уште е непознат за полицијата. Сообраќајната несреќа се случила синоќа околу 20 часот и 30 минути на патот Штип – Кучани, на влезот во градот Штип кај терминалот. Се работи за машко лице со фатални повреди. Кај него не биле пронајдени лични документи. Идентификацијата оди потешко. Возачот кој го прегазил несреќниот маж побегнал од местото на несреќата. Полицијата ќе ги вештачи доказите од местото каде бил прегазен. За сега сѐ е претпоставка што навистина се случило синоќа во вечерните часови. Сообраќајот бил во прекин, увид извршил дежурен јавен обвинител и кримтехника од штипската полиција, но жителите на населбата Балканска во Штип, каде се случи незгодата, велат проблем на овој пат е непрегледноста. Затоа имало толку многу сообраќајни несреќи. Але стар проблем е во, уште јас у Македонка кога работеше, тука стално се среќава после кривината сообраќајки. Од кривината се излева на прав пат, а таа кривина е малку од 90 степени агол и не е прегледна. Има многу шофери возат пребрзо и од брзо возење настануваат сите грешки и сите сообраќајки, само од брзо возење, од непазење. Трета жртва пешак од вкупно 30 загинати во сообраќајни несреќи оваа година на патиштата во источниот регион. Споредбено со лани, бројот на загинати на подрачјето на СВР Штип е двојно зголемен, и тоа за неполна година. Годинава, на овдешните патишта и улици, животот трагично го загубиле 30 лица, наспроти 15 минатата година. Од СВР Штип апелираат на совесно и одговорно учество во сообраќајот и почитување на сообраќајната сигнализација за поголема безбедност во сообраќајот на патиштата. Секторот за внатрешни работи Штип апелира до сите учесници во сообраќајот за внимателно, дисциплинирано, совесно и одговорно учество во сообраќајот. Како најчести причини за случување на сообраќајните несреќи, надлежните ги посочуваат брзината, непрописното пристегнување и алкохолот.